Социјалдемократскиот сојуз на Македонија продолжува со караванот на граѓански трибини насловени „Најдоброто за нашата општина“. Граѓаните на Куманово утре вечер ќе имаат можност од високи партиски функционери на централно и локално ниво да слушнат за досега спроведените мерки и проекти, но и да ги презентираат нивните потреби и барања. Во рамките на караванот граѓански трибини „Најдоброто за нашата општина“, кој започна од 11 јуни, ве покануваме утре со почеток во 20 часот пред градскиот базен на граѓанска трибина на која ќе присуствуваат потпретседателот на СДСМ и министерот Оливер Спасовски, градоначалникот Максим Димитриевски, претседателот на општинската организација и пратеникот Мартин Костовски, пратеничката Лидија Тасевска, како и други претставници од партиското раководство. Почитувани сограѓани, со вашето учество на трибината градиме нова програма и ја создаваме најдобрата кадровска понуда за општината. Портпаролката на општинската организација на СДСМ Катерина Пешиќ-Бошковска потенцира дека партијата е подготвена да понуди најдобра понуда за локалните избори, најдобри решенија и најдоброто за нашата општина.